Малешнет вести. Жителите на пехчевското село Панчарево со очи вперени кон наоѓалиштата на јаглен, што ги крие панчаревската земја. Концесијата дадена од државата за експлоатација на јагленот им дава надеж и на старите и на младите дека селото ќе има бенефит од овој рудник. Тоа е убава работа и за селото и за подмладо кој што е по нас. Тоа е убава работа, само не знам до дека ќе биде, дај Боже нека биде. Подобрување инфраструктура и вработување, друго што, на младите деца да не бега од државата и така. Панчарево има околу 400 жители, од нив претежно старци, но има и триесетина ергени кои не сакаат да се женат, бидејќи нема вработување, а од земјоделие тешко се живее. Брачни парови слабо. Многу слабо. По едно годишно до две деца, највеќе. Да биде подобар живот. И млади може да останат. Па сигурно, некој веќе се и ожени, знаеш. На постапката за отворање рудник за јаглен ќе претходи експропријација на земјиштето. Во Пехчевско, наоѓалиштето на јаглен дадено за експлоатација се протега на површина од 6 километри квадратни. Според анализите, 500 земјоделски парцели се сопственост на жителите од селото. 57-годишниот Ѓорѓи на овој дел има 30 декари земја. Зависи се од цената на што ќе понудат држава или кој ќе биде, не знам. Ако е добра цена, ќе го даваме, што ќе правиме? Според анализите на општината, жителите се согласни да го дадат земјиштето по пат на експропријација. Во разговор со граѓаните се расположени да го дадат, затоа што е од општ интерес за сите. Доста од земјиштето и не е обработливо, меѓутоа и тоа што е обработливо, луѓето се заинтересирани затоа што ќе си го зголемат домашниот буџет. Концесиите за експлоатација пред три месеци државата ги додели на Акционерското друштво за вршење на енергетски дејности во државна сопственост, Македонски енергетски ресурси, но планирано е инвестицијата во рудникот да оди по пат на јавно-приватно партнерство и влез на странска компанија. Поради изборите моментално е стопирано во владата, требаше владата да го одобри повикот. Моментално ради изборите се стопирана постапката и чекаме. Освен во Пехчевскиот басен, државата на истата државна компанија додели уште една концесија за експлоатација на јаглен, која се протега на површина од 4 километри квадратни и се наоѓа кај Делчевски Звегор. Инаку на овој дел на истокот се детектирани наоѓалишта на јаглен тешки 50 милиони тони, што на жителите од овој регион им дава надеж за подобрување на економската состојба и вработување на младите.